Денес як и сборам на YouTube-ове, ке одам на дворам. А никад не прики на фиада горам. Ей, хейтери, макла, от сега ке ве дробам, глей. Да ве научам вака, 5 години хаслам без мака. А вие што зборите не ме знаете, ајде ние денес да се запознаеме. Пијам, снимам, медитирам, програмирам и во сево. Аз сум број 1, ја ви гарантирам. 970 просек на факсо, стипендија сега фул гаса. Па никој глумат познати, никој не ги знае, а главите им се у облаци. Чичо Чипи да ве научи, од стар сум на врвот и се уште не сум се накурчил. Ја знам, сакате ко мене, но за тоа ви треба многу време. Дур спорите од страна, ја империја си градам. Ја знам, сакате ко мене, но за тоа ви треба многу време. Дур спорите од страна, ја империја си градам. Чики, чики, па дали мислите дека тоа е тоа? Не, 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 дечки, чекај, само што почнав да гризам. Ајде, ака идеме втора строфа, дали сте сите спремни? Ајде, газ, газ, газ! Градам ја сега без мака, заедно со публика што мене најмногу ме сака. И ова никад не ми беше работа, револуција направив само преку забава. А што направи ти, колку успеа со хит и љубомора, ич. А ја верој долно и јам, дурмала да те сака, брат, кај мене удијам. Точно, не е лесно да си ја, али многу работам па пари правам. Дур главите во клубови калама, што? 200.000 ги славам. Вие мене да ми судите, можам да ве учам, кажи дали луди сте. Ја сум мозлови ембриони, хиляда поминав пари над милиони. Ја знам, сакате ко мене, но за тоа ви треба многу време. Дур спорите од страна, ја империја си градам. Ја знам, сакате ко мене, но за тоа ви треба многу време. Дур спорите од страна, ја империја си градам. Ja znam, zakate ko mene, no za to.